турски автор, воедно и музичар, и поет, а и политички активист, вели дюняй гюзеллик куртарачак. Бир инсанла севмекле башлиджак хер шей. Тоа во превод би значало дека убавината ќе го спаси светот и се ќе започне со љубов кон човекот. Јас сум подготвена да се обединиме во различностите како човеколюбец, а мислам дека и во нашата република, во нашата земја има многу човеколюбци и дека сме подготвени да се обединиме сите во различностите.